Како земја на виното, Македонија е истовремено и многу стара и многу млада и има богата винска историја. За зголемување на промоцијата на македонското вино, произведено од 81 винарија, како и за зголемување на туристичката понуда и отворање нови работни места. Владата пред една година започна проект преку кој ќе ги субвенционира компаниите да отворат 10 специјализирани продавници за вино. Една од нив е отворена и во Штип, со понуда на повеќе видови на вина. Во моментот овде располагаме со над 100 различни сорти на вино, тоест 100 типови на вино. Соработуваме со 18 винари од цела Македонија, на најголем дел се од Тиквешкиот вински регион, имаме и од Повардарието. Значи, голем успех за македонските винари. Еве, имаме неколку винари кои што имаат добиено доста златни медали на саемите широм светот. Веќе познати. Да, веќе познати светски саеми за вино. Имаме вина што имаат добиено по четири, пет златни медали, освоено втори, трети места. Идејата за отворање на ваква специјализирана продавница е да се подигне културата на виното во градот, односно штипјани ќе имаат можност да купуваат убави вина за себе, но и за некои посебни пригоди. Па секое вино си има своја идеална температура на служење. Така, на пример, белите вина се служат на температура од 12 до 14 степени, црвените вина се служат на температура од 16 до 18 степени. Исто така има зависност со каква храна планирате да го конзумирате виното. Виното е популарен и важен пијалок кој придружува и разубавува широк спектар на европски и медитерански кујни. Виното е важно во храната не само за неговата вредност како пијалок, туку и како претставник на вкусот, првенствено во сосови готвење, бидејќи неговата киселост дава баланс на хранливи солени или слатки јадења.